Иако беше најавено дека вакцините против сезонски грип ќе стигнат до крајот на октомври или почетокот на ноември, сепак тоа не се случи. Од Центарот за јавно здравје Кочани информираа дека вакцините и понатаму ќе доцнат, веројатно до крајот на ноември. Таква информација примиле од централно ниво, а како причина го наведуваат бавниот процес во тендерските постапки и набавката, информира доктор Горан Николов, одговорен епидемиолог во Центарот за јавно здравје. Тој истакна дека, како и минатата година, и оваа вакцините ќе бидат четиривалентни и со висок квалитет. Пензионерите ќе бидат ослободени од плаќање на вакцините и за нив ќе биде бесплатна, а мал дел од вакцините се комерцијални и изнесуваат 650 денари. Комерцијалните се веќе пристигнати и вакцинацијата со нив е започната, а бесплатните се очекуваат до крајот на ноември, информира доктор Горан Николов. Инаку и годинава ќе има во доволен број вакцини за сите што сакаат да се вакцинираат, односно за Кочани и регионот што го покрива Центарот за јавно здравје, ќе бидат набавени 2670 бесплатни вакцини и 1400 комерцијални. Инаку, лани имаше голема заинтересираност за вакцинирање и во првите три дена од почетокот на вакцинирањето беа потрошени повеќе од половина од набавените вакцини. Големата заинтересираност за вакцинирање најверојатно се должи на подигнување на свеста кај луѓето за заштита од сезонски грип, како и на досегашното искуство на граѓаните со вакцинирањето да немаат проблем со грипот во текот на зимата. Препораките од Центарот за јавно здравје се дека пожелно заради превентива е да се вакцинираат хронично болните лица, кои секоја година си ја примаат вакцината против грип, трудниците, малите деца до 3-годишна возраст, здравствените работници, лицата со кардиоваскуларни и респираторни заболувања и лицата со намален имунитет. Бесплатните вакцини се наменети за пензионери над 65 години, трудници, хронично болни и деца до 5-годишна возраст, кои преку Мој термин ќе закажуваат за имунизација.